Sada samo u vrak je 3 milijoni evra dolgovi na VMRO-vo probištip. Толку обштината и пробиштипјани ги чинат наводните проекти на предходната власт, од кој ниту еден не е платен. Вака денес од општина Пробишти приплицираа на вчерашната пресконференција на ВМРО по повод една година од преземањето на локалната власт. Завршените проекти, господини Миленковски, се проекти кои се планирани, проектирани со предмер пресметки и ревизии, реализирани и платени. Е, овој збор платени е нешто што треба да им го објасните на граѓаните на општина Пробиштип. Вашето така наречено градилиште во Пробиштип ја остави општината Пробиштип во долг од 3 милиони евра или преку 180 милиони денари. Колку од овие трошоци биле реални и колку квалитетно се изработени проектите, и самиот знаете дека во моментот се предмет на ревизија и преиспитување. Од новата локална власт ја прашаа старата како тоа Пробиштип го доби најскапиот градски пазар на Балканот, вреден неверојатни 1,1 милион евра, а и по 8 години мандат и 2 неуспешни тендери, ВМРО како успеа да го остави градскиот плоштад во мрак. Општина Пробиштип во моментот работи на целосно ново осветлување на градскиот плоштад. Беше распишан тендер во вредност од 2,2 милиони денари, на кој се пријавија 4 економски оператори. По негативната лицитација беше избрана фирмата ТМ Инженеринг од Штип, која за вредност од 1,7 милиони денари ќе го осветли и ќе му даде сосема нов лик на градскиот плоштад, впрочем онаков како што заслужуваат граѓаните на општина Пробиштип да имаат. Дополнително од општината се пофалија со проект за адаптација на простор за изградба на градинка во Калниште, која ќе започне со работа до крајот на месецот, проект вреден 5,9 милиони, а не 8, како што вчера беше речено.